Во ова издание, Белата куќа вели дека денешните операции на аеродромот во Кабул продолжуваат непречено по ракетниот напад. Според сведоци биле испукани повеќе ракети, сите пресретнати од противракетен одбранбен систем. Странските студенти во САД се соочуваат со неочекувани пречки пред новата учебна година. Видот на вакцините е проблем. Ќе објасниме. Малечки куќи, тренд кај средната класа во САД. Вистинска примена на максимата помалку може да значи повеќе. Останете со нас. Добро вечер. Ова е ТВ журналот Newsflash на гласот на Америка на македонски. Јас сум Лилица Китановска. Денеска е последен ден за евакуација пред утрешниот рок за целосно повлекување на САД од Авганистан. Белата куќа вели дека денешните операции се одвиваат непречено. За сите детали и за најновото од таму појдете на другите наши платформи. Од Северна Македонија одиме со струшките вечери на поезијата, последен ден на фестивалот и ретроспектива на Мики Трајковски. Што беше она за што рековте дека ствараше масовност? Значи, по организации. За, не знам, службеници, за професори, за здравствени работници, за, не знам, во школството, во другите установи се испраќаа покани. Сега, ако добиев јас покана, а во моето членство има 5-6 души, ќе си ги понесам сите. Така да, кај народот се створи една вистинска традиција да се присуствува. Стружанецот Климент Матовски, лекар во пензија и хроничар, се потсетува дека некогаш цела струга дишала како едно за струшките вечери на поезијата. Вели дека првите години до изградбата на Домот на културата, фестивалот се одржувал пред платото на хотелот Галеб. Матовски во неговата книга Струга во мојата душа во еден дел внимание посветува и на струшките вечери на поезијата. Со секоја година спласнува интересот кај масите. Иначе, навистина, беше масовно. Особено, вистински празник за струга и стружани беа, значи, завршната манифестација Мостови, илјаден народ се собираше на тоа. Причината за тоа ја гледа во општествените промени и промената на системот. Тој покрај се и понатаму редовно го посетува фестивалот, по кој струга е препознатлива и во светски рамки. Премногу нешта во општественото живење ни се сменија. Долги години се негуваше истата концепција на ова манифестација. Во пресрет на големиот јубилеј 60 години постоење, Државниот архив од Охрид ја презеде целокупната документација на фестивалот во периодот од 1963 до 1990 година. Станува збор за 54 архивски кутии. Истата сега е достапна на целокупната јавност и за научно-истражувачка дејност. Низ овие документи кои навистина представуваат една историја, една вредност, едно богатство кое го поседуваме, се гледа и растот на самата манифестација. Од начинот како се пречекувале гостите, од начинот како се отварава самата манифестација, каде се одвивала самата манифестација. Станува збор за пишани документи, микрофилмови, ленти, илјадници фотографии, новинарски текстови, како и досија за сите учесници. Може да се согледат многу работи. Така да и аспектот на посетеност може да се согледа. Не развојот на посетеноста, како и падот на посетеноста. Митровик очекува оваа документација да биде збогатена и со останатиот период на одржување на фестивалот. Од Струга за гласот на Америка, Мики Трајковски. Некои од странските студенти во САД имаат проблем со враќањето на настава, иако се целосно вакцинирани против COVID-19 пред да се вратат на предавање есенва. Конор Смит за ова. Додека повторно расте бројот на заразени со COVID-19, меѓународните студенти кои се враќаат во САД имаат потешкоти да се вакцинираат. Джени Зенг дојде од Кина да студира на Универзитетот Колумбија во Њујорк. Таа ја примила вакцината на Синофарм пролетва во Пекинг. Вакцината е одобрена од Светската здравствена организација и нејзиниот универзитет.
Сега во САД, Зенк размислува за трета доза на Pfizer или на Модерна. Бев загрижена за моето вакцинирање, бидејќи слушнав оти вакцината на Sinopharm можеби нема да биде многу ефективна, особено против Делта варијантата. Пред да се врати во САД во мај, Зенк поминала 2 недели во карантин во Дубај. Како и Кина и САД имаат рестрикции за патници кои влегуваат во државата. Бев во хотел 2 недели. Не беше многу пријатно. Јун Хахан од Јужна Кореја се вратила во САД порано за да се вакцинира и да седи кај незината тетка во Северна Вирџинија. COVID-19 многу се рашири во Јужна Кореја, а само околу 20% од населението е целосно вакцинирано. Хан следи настава на Институтот Прат во Њујорк, каде студентите мора или да се вакцинираат, или да седат во карантин 2 недели. За нив има и достапни вакцини штом ќе пристигнат. Ако барате студентите да бидат во карантин 2 недели, мислам дека барем треба да им се обезбеди простор за изолација. Многу странски студенти немаат каде да престојуваат во САД. Студентката на Сиракјускиот универзитет Джесика Трен имала проблем да се вакцинира во незината држава Виетнам, каде имунизацијата не била почната до јули. Добивме вакцини од Обединетото кралство, Кина и Јапонија. За жал, тие вакцини во моментов не се користат во САД. Како многу американски колеџи и универзитети, Сиракјускиот вели дека секој случај со меѓународните студенти го разгледува поединечно. Вакцините се достапни во Сиракјус и не очекуваме студентите од странство да имаат проблеми со вакцинирање штом ќе пристигнат. Студентите кои ќе се вакцинираат по пристигнувањето мора да носат маски и да се тестираат неделно додека не поминат 2 недели по втората доза. Сега не излегувам многу наоколу, но кога ќе се вратам на студии знам дека секој ќе биде вакциниран и ќе се чувствувам многу посигурно. Повеќето студенти ќе се вратат на универзитет до средината на септември. Концептот на мали, подвижни домови станува се попривлечен за припадниците на средната класа во САД. Како тоа изгледа од прилогот на Артуро Мартинес, кој посети една ваква населба во Калифорнија. Миниатурен дом е дом кој има помалку од 37 квадратни метри. Ова е дефинитивно тоа. Од секогаш ми било сон да живеам во миниатурна куќа. Кога имав 17 години го гледав документарниот филм Минимализам и почнав да сваќам дека може да живеете на поинаков начин и дека во суштина не ни требаат сите оние нешта кои американскиот сон наметнува дека ни требаат. Да се купи поголема куќа или поголем автомобил и постојано да се трудите да го зголемите имотот, кој е рефлексија на она што сакаме луѓето да го мислат за нас. Но во суштина ние само ги купуваме тие нешта и тие немаат врска со тоа кои во суштина сме ние. Треба да се фокусираме на односите со другите. Мислам дека поборувачката доаѓа од помладата генерација, особено со оглед на економската ситуација и можноста да се купи собствен дом. Живеењето во миниатурна куќа овозможува да имате собствен дом, навистина. Овде има 25 куќи во блокот миниатурни куќи. Некои имаат индивидуални собственици, но повеќето и припаѓаат на заедницата. Џон и Мелиса Блок го започнаа блокот на миниатурни куќи, зашто ја увидаа потребата од побарувачката за места, каде е безбедно и легално да се паркира миниатурен дом. Јас работам на одржувањето и исто така ги водам социјалните медиуми и сум одговорна за месечниот билтен. Чувствувам дека сум најдобрата верзија од себе си кога сум поврзана со природата и со заедницата. И тоа што сум овде, во блокот миниатурни куќи, ми ги нуди и двете работи. Секој ден. Го гледавте Ньюс Флеш на Гласот на Америка на македонски. До гледање.